την έσκαβο οργανιζάτσια Ραμακεδός και Ουκρανίσκη Κομιτέ η σωίστα σπορτινός στην Ακουμάνο, σπορτσικές δημιουργένεια και σε όντως για τα τριμήνα πρετάγουν για όντως να μην αγγίνουν οργανιζήρανοι τα σπορτα σύλλο αποτύχνατη όλα την τώρα στο Μακεδόνσκιο σπορτ όπως η αντεκάδα εμπλάβα από κρίζα και ρεζουλτάτσια και οργανιζάτσιασκα потребата од ребрендирање, ременеджирање на спорта и така кој е видел. Зато Олимпискиот комитет наме иницијатива да попочне со овакви трибини, каде ќе имаме презентација од вртурски слушаци, од Факултет за физичка култура, тук е деканот, продеканот, значи луѓе кои се бават со организација и менеджирање, и денеска сите Сдруженија спортски се тука, мислим, ќе имаме едно квалитетно предавање во насока на организирање и менеджирање на спорта. Јас како градачелник во оваа иницијатива ја поздравувам и ја поддржувам и ова токму денеска сме тука со сите сдруженија да направиме еден потик во реорганизирање и менеджирање на македонскиот спорт.